Почитувани, срекни сме што струмичките социјалдемократи вчера се повикаа на слоганот "Знаењето е сила, знаењето е моќ". Но жалиме што и овој пат не ја разбраа суштината. Очигледно им треба помош. Затоа ги советуваме пред да пишуваат реакција, прво да ги проучат фактите, а не да бидат послушници на Заев и слепо да ги бранат неговите сомнителни бизниси со народните пари. За бројните обелоденети фабрикувани јавни набавки и нивното кроење за луѓе блиски до СДСМ и кланот, Заев прави обид да се брани со манипулации и сеење магла. Но фактите и бројките прикажани од општина Струмица и овој пат се немилосредни кон него. Апелира до граѓаните да извршат увид на веб страната на Бирото за јавни набавки, а податоците кои таму се презентирани се обидува да ги негира. Сака податоците да ги гледаме со негова диоптрија, односно онака како не му одговараат. Во спротива не ги признава. Ги оспорува трите договори за набавка на средства за лична хигиена, што ги склучил со фирмата трговец-поединец Ленка Мелева на вкупна сума од 1.050.000 денари, евидентирани во Бирото за јавни набавки. Во тој случај, Заев не ги исполнува склучените договори и дава невистини податоци во Бирото за јавни набавки. Наивно се обидува да манипулира дека склучил посебен договор за набавка на средства за лична хигиена за дом на АРМ. Пак не ја зборува вистината. Таму недосмислено пишува дека има склучено 3 договори за набавка на средства за одржување лична хигиена, од кои 2 се однесуваат за потребите на општина Струмица. Ги чита препораките на државната ревизија, а не го почитува законот за јавни набавки. Во член 9 на законот во став 1 стои: јавната набавка не смее да се дели на делови или да се врши намалување на нејзината проценета вредност со цел да се избегне одредена постапка утврдена со овој закон. Но Заев ги дели јавните набавки и за тоа ич око не му трепнува. Ви презентираме уште еден класичен пример за делење на јавна набавка. Според евиденцијата на Бирото за јавни набавки општина Струмица на 2.6.2010 година склучила 2 договори за јавна набавка за изградба на патека за моторцикли на Чамчевлик. Првиот договор е склучен со фирмата ДПТУ Универзал градба Струмица во вредност од 348.176 денари, а вториот со фирмата Бони Интерградба ДОО Штип во вредност од 346.236 денари. Значи, Заев за изградба на патека за моторцикли потрошил 694.412 денари народни пари. Со цел да избегне распишување на тендерска постапка, Заев свесно ја раситнува вредноста на проектот и ангажира 2 фирми блиски до СДСМ, со кои склучува договор за јавна набавка. На тој начин фирмите на СДСМ добиваат, а граѓаните на општина Струмица губат. Господине Заев, ве повикуваме внимателно да го прочитате законот за јавни набавки и конечно да престанете со нивно раситнување, од кое корист имаат единствено фирмите на вашите блиски соработници. Општина Струмица не е ваш чифлик на јавните набавки да си ги кроите по ваша мерка.